Кире Лазаров. 10% талент. 20% напорна работа. И 70% вода. Пелистерка. 100% живот. Веројатно заслужена победа на нашиот противник, но останува жал што не ја видовме вистинската Македонија. Овој инстант остава простор, ако денес беше вистинската Македонија на паркетот, ќе беше поинаку. Сега овдека ќе беше многу лоша игра од наша страна. Значи, пак исто се повтори. Трите натпревари ги имаме проблем во нападот, не можеме да реализираме, некако се гушиме и не знам, мора да се мења нешто. Видовме дека не оди вака, секако нашето лице не беше ова, ни најмалу. Исланд, колку што требаше, мислам дека одигра и не знаевме да ги искористиме феноменалните одбрани на Борко, така да мислам дека заслужено победи. Мораме брзо да го ресетираме и организмот и мозокот, бидејќи утре, и тоа во првиот термин, следува Русија. Да, секако дека мора тука, значи, нема жалење одма, значи, почнува све ново. Мора да се заборави овој натпревар, да бараме утрештата шанса со Русија. И мислам дека може да се игра, ове гледавме и сега со Катар, така да, значи, ништо не е загубено, одиме понатака, имаме уште два натпревари.